Zdravo, Slađana Josifovska. Drago mi je da ste pristali da uradimo intervju u vezi vaše organizacije i položaja žena u makedonskom društvu. Za početak bih vas zamolio da mi ukratko kažete o vašoj organizaciji, ko ste, čime se bavite, šta su vam ciljevi u radu i čime ste se do sada bavili. Благодарам. Драго ми е што сум дел од ова интервју. Сдружение Женски форум Тетово е невладина организација која што е основана 2001 година во Тетово и своите активности ги имплементира генерално на локално ниво. Во Тетово, како урбана средина и руралните средини што го окружуваат градот, но и по широкиот полошки регион во кој што спаѓа и самиот град Тетово. Основана е во 2001 година под назим Вод форум на албанска жена. Тогашната идеја на основачите била преку активностите на Сдруженијето да се пристапи кон еманципација и вклучување во обштествени текови, дури и описменување на жени албанки од планинските предели кои го окружуваат Тетово, затоа што се чувствувало дека постои таква потреба за овие жени. Многу е направено во тој поглед на самите почетоци од 2001 некаде до 2005 година, па може би и 2008 година, но со текот на времето, ете во тие 7-8 години, активностите на Сдруженијето почнале да се прошируваат. Опфатот исто така почнал да се зголемува, па почнале да се вклучуваат жени и како активистки и во целните групи од сите национални припадности што живеат во Тетово како еден град на разноликост и мултиетнички и мултикултурен град. Поради тоа, во 2008 го менуваме називот на Сдруженијето од форум на албанска жена во Сдружение Женски форум Тетово и детектираме дека проблемите кои што ги засегаат, кои што се ранливи проблеми и приоритети се еднакви за сите жени без разлика на која етничка заедница припаѓаат. Од тогаш па до ден денес Сдруженијето непречено работи. Морам да признам дека цело време со финансиска поддршка на странски донатори, тоа е нашиот единствен начин на финансирање. Има значени достигнувања во повеќе области, како што се родовата еднаквост, семејно насилство и родово насилство, односно насилство во жени, трговија со луѓе, семејно гласање и гласање во име на друг, вклучување на жени во процеси на донесување одлуки на локално ниво, застапување за остварување на имотни и наследни права на жените, економско зајакнување на жени и низа други прашања кои што тековно се отвараат, а сами се покажуваат, односно се детектираат преку теренската работа, што е работи Сдруженијето, а по која што сме најпознати. Значи, тоа е главна специфика по која што Сдруженијето е познато. Теренска работа, особено во руралните средини кои што го окружуваат градот Тетово и во самиот град, ама главен приоритет им даваме на руралните средини. Во 2018 имаме изработено и нов стратешки план, кој што ни трае до 2023 година и согласно тој стратешки план имаме одредено 4 главни приоритети на кои што моментално се фокусираат нашите активности, тоа што го работиме. И тоа под број 1 е економското зајакнување на жените, под број 2 превенција и заштита од семејно насилство и насилство во жени, под број 3 вклучување на жените во процесите на донесување одлуки пред се на локално ниво и под број 4 институционален развој на Сдруженијето, односно јакнење на капацитетите на самото Сдружение. Можам и накратко да се задржам што опфаќаме под овие точки. Кога зборуваме за економско зајакнување на жени, организираме ни за обуки, за преквалификација или доквалификација на жени, стекнување на стручни вештини, бизнес планирање, олеснување на нивна вработливост, дебати со примери на жени, успешни предприемачки кои што можат да ги споделат своите искуства со други жени и да ги мотивираат да отворат собствен бизнес. Потоа, исто така, јавни дебати и трибини со локални чинители на
кои што се релевантни во процесите на донесување одлуки, можат да помогнат при усвојување на програми или активности да ја олеснат вработливоста на жените во Полошкиот регион. Потоа, превенцијата и заштитата од семејното насилство, како едно исто така многу значајно прашање на кој што работиме уште од самиот почеток, кога зборуваме за превенцијата и заштитата од семејното насилство, морам да кажам дека тука, освен превентивни активности, како јавни кампањи, трибини, директни контакти со граѓани на терен преку делење на информативни материјали, тука даваме веќе и услуги, и тоа и правна и психосоцијална помош и заштита на жени жртви од насилство преку Центар за бесплатна помош, кој што функционира во рамки на Сдруженијето. Вклучување на жените во процесите на донесување одлуки, како исто еден многу важен момент за вклучување на жените во целокупното живење на локално ниво. Е тука веќе ги учиме жените за тоа кои се формите на граѓанско учество, како тие можат самостојно да пристапат до општината и да побараат решавање на проблеми на локално ниво кои нив ги засегаат. За нив се приоритет, односно приоритет за жените во средината или во локалната заедница во која што живеат. И институционалниот развој на Сдруженијето, што е необходен за да може се ова што организацијата на Сдруженије, и тоа и во поглед на актите кои што ги поседуваме, како протоколи, правилници, нови стратешки планови и слично, исто така и во обновување на стафот, односно од членството и персоналот кој што работи на Сдруженијето, и постојано градење на нивните капацитети со нови обуки, знаења и вештини. То е прилично обухватан рад и приличан, у неку руку чујем да е и приличан успјех у задњи 20 година. Да ли мислите да се ситуација поправила и како уопште гледате на то што се догодило у протекли 20 година? Морам да признам дека имаме напредок од во поглед на почетоците и она што се случува денес, но за жало стануваат уште многу прашања на кои што мора интензивно да се работи. Ако се задржам на прашањето за описменување, повеќе тоа не го работиме. Ако тоа беа самите почетоци на Сдружение Женски форум Тетово, денес од младите генерации нема веќе неписмени девојчиња. Во главном сите посетуваат образование. Може би тоа се должи на задолжителна законската регулатива, според која задолжително е и основното и средното образование за сите, без разлика на пол, нели, и за маш. Така и во поглед на семејното насилство, ако некогаш беше сосема табу прашањето да се зборува за семејно насилство, денес барем кога зборуваме за урбаните средини, е поедноставно. Жените го признаваат и се охрабрени да го пријавуваат, но за жал уште интензивно работиме во руралните средини. Таму жените го пријавуваат насилството, меѓутоа тајно, од како ќе ја добијат информацијата од нас, а додека се држат јавни трибини, дебати или друг настан со присуство на јавност, тогаш цело време негираат дека во нивните средини постои таква појава. Мислам дека тука имаме мал напредок во поглед на сваќањето на семејното насилство, дека не го доживуваат како приватен проблем. Ги научивме луѓето дека тој е општествен проблем кој што е санкциониран дури и со кривичниот закон, не само со закон за семејно насилство и насилство врз жена. Што останува сега да се работи понатамо како предизвик е имотните и наследните права на жените. Тука нема никаков напредок. Морам да признам дека и тоа е прашање на кое што ние работиме од неодамна, од пред 2-3 години. Имавме и истражување во поглед на ова прашање. Многу жени, без разлика на етничка припадност, без разлика на ниво на образование, се откажуваат од своето наследство и од своите имотни права. Со една изјава ние тоа го нарекуваме за мир во куќа. Значи да останат во добри односи со семејството на родителите, на таткото и на братот.
што мора да се промени, затоа што во овој случај се работи за човекови права, нешто што е нивно право загарантирано, кое право кое што им следува на жените. Исто така и во процесите на донесување одлуки на локално ниво, вклучувањето на жените во овие процеси, имаме напред. На средини жени се охрабрија да пристапат до општините, затоа што општината ја доживуваа како забранет простор за жените. Жената велеше, јас никогаш не влегувам таму, за сите потреби оди мојот маж. Значи, тоа е забранет простор за жените. Со повеќе годишните наши активности, значи, имаме неколку позитивни примери каде што сами жени се појавили, учествувале на седници на совет, доставиле барања, па дури имаме и 2-3 последнава година позитивно одговорени барања на жените. Ако зборуваме за тоа и кои се се уште проблемите, значи истите на кои што работиме. Од крај ви велам, нема поголем напредок, некаде помал, но се уште истите приоритети. Може би број еден е економското зајакнување на жени, затоа што од искуствата со кои, како што ви велам, како што работиме на терен, гледаме дека само економски завишните жени се во најнезавидна положба. Поради тоа го трпат и насилството, поради тоа не се вклучуваат и во никакви други процеси. Немаат никаква финансиска самостојност. Таа жена и за да дојде во град да го пријави насилството, треба да побара пари од својот супруг. Значи, во самиот старт е оневозможена да презема понатамошни мерки и едноставно се откажува од сите процеси. Кога жените економски ќе се стабилизираат и самостојат, може би тогаш помалку ќе се чувствуваат и останативе проблеми за кои што предмалку зборував. To je vrlo interesantno i vrlo bitna tačka u svemu tome. Znači, ekonomska samostalnost žene daje joj mogućnost da se i politički angažuje i da se bori protiv nasilja. Ali kako uopšte situacija generalna u Makedoniji, znajući da je jako prisutna nezaposlenost, ekonomski ne ide baš najbolje, kako to utiče na žene, pogotovo jer pretpostavljam da su žene slabije plaćene, manje zaposlene. Kakva je generalna situacija u tom smislu, ako možete reći nešto kratko o tome? Da. Тука сте сосема во право. Жените, значи, и помалку се вработени, и тие што се вработени на пониски позиции за разлика од мажите, или на иста позиција се помалку платени. Дури имаат и потешкоти и при вработување, при самиот процес на интервју, во зависност од возраста на жената, дали е мажена, дали не е, дали планира да работи, што во старт е дискриминација при прием на работно место. Значи, тоа се проблеми со кои што континуирано се соочуваат жените, ама мислам дека се упорни, се пријавуваат во агенција за вработување и бараат, ако ништо друго, алтернативни начини на само вработување. Тоа е што ова ни на работа, ако не можеме да им помогнеме да се вработат на друг начин, не знам, во државни институции или слично, тогаш со преквалификација, доквалификација, стручно усовршување преку обуки кои што можат да ги следат дури и преку нашето здружение, можат да се самовработат. За жал, единствено нешто што тука фали е што сепак во ваквите случаи жените се одлучуваат стереотипни женски професии, да речеме, само како шивачки, само како фризерки, а не некоја друга професија која што може и понатаму, нели, поголем напредок да им овозможи во јавниот живот на жените. Меѓутоа, и на ваков начин тие успеваат да се само вработат, односно да отворат собствен бизнес и да работат од дома, и на тој начин се продуктивни повторно на две полиња, и во семејството, и финансиски заработуваат и за себе, и за семејниот буџет. Особено во периоди кога кај нас во Тетово доаѓаат иселениците од странство, па имаат многу работа фризерки и шивачки од дома, и тогаш успеваат да заработат. Меѓутоа, тоа не е некое
конечно решение. Само сакав да кажам дека во неможност на поинаков начин за завработување наоѓаат алтернативни можности да финансиски да се осамостојат.